Вања, кажи ми како си денеска? Здраво на сите пред се, супер сум, одлично, убаво сончево време, кандидати, музика ќе има денеска, така да супер. А дали си им поддршка денеска на кандидатите? Да, најголема поддршка, мотив да немаат трема, да се опуштат, затоа што станува збор за една озбилна продукција, нели? Кажи ми, која беше твојата мотивација и твојата поддршка во твојата сезона? Уф, многу имам и мотивација и многу поддршка, многу луѓе мили околу мене кои што ме бодрат цел живот, така да ако почнам, нема крај да има да набројувам. Кои се твоите очекувања после натпреварувањето во Хајп звезди? Како што кажав и на самиот почеток таму, кога се претставував, очекувам оваа добра продукциска куќа, најдобра, пардон, да стои позади мене и да нижеме успеси заедно. Дали имаш некои планови, некои после проекти можеби? Имам, имаме веќе нешто спремно, меѓутоа не смеам ништо сега околу тоа. Кажи ми, кој од жирито ти беше најголем предизвик, најстрог и кој ти беше омилен? Уф, зошто мораш вакво тешко прашање сега? Не можам да издвојам омилен, уствари можам. Можам, нашиот Боки ми е омилен тука, сега сум пристрасна, не смеам друго да одговорам, не можам. Всушност, инаку најстрог, па немаше строгост некоја, баш се опуштени, баш се онака со добро да те поткрепат, да ти дадат точен совет, да ти дадат добра критика ако има, да те посоветуваат како да продолжиш, кај грешиш, кај да се поправиш, да ти дадат па и пофалба дека си добар, така да коректни, сите коректни. Ти благодарам и ти посакувам успех. Благодарам.